Добар ден, почитувани гледачи, следува Добриот доктор. Јас сум Александар Динев. Ви благодарам што сте со нас. Денеска ќе зборуваме за афазија, односно губиток или пореметување на јазичните функции. Мои гости и соговорници на оваа тема во студиото се професор доктор Иван Барбов од Клиниката за неврологија и Ристе Јаневски, дипломиран клинички логопед во ЈЗУ Центар за рехабилитација на патологија на вербалната комуникација Скопје. Добар ден и на двајцата, ви благодарам што сте дел од денешното издание на Добриот доктор. Добар ден, благодариме за поканата. Ќе тргнеме со вас, професоре, афазија, термин што поретко го слушаме во медицината, но и помеѓу општата популација. На почеток, како вовед во разговорот, што е афазија и колку е честа оваа состојба помеѓу популацијата во Македонија? Зборот афазија е грчка кратенка, што значи без говор. Инаку афазијата е пореметување на комуникацијата на една особа со нејзината околина и таа не е посебна болест, туку пореметување на комуникацијата во смисол на отежнато зборување, отежнато пишување, отежнато читање или пациентот може да не го разбира говорот на соговорникот, како да му се зборува на друг јазик. Тоа се значи различни видови афазии, тука спаѓаат различни видови на комуникација. Треба да знаеме дека ние имаме надворешен или експресен говор, кога ние комуницираме со другите луѓе, и имаме внатрешен говор кога ние размислуваме за тоа. Така да тука имаме пореметување на експресниот говор, на комуникацијата. Тоа не е посебна болест, туку е резултат, симптом на други мозочни заболувања кои ги афектираат деловите од мозокот кои се одговорни за зборување. Инаку се работи за релативно честа состојба, бидејќи најчеста причина се мозочните удари, кои се релативно честа патологија, мозочни удари кај кои е зафатена левата, доминантната хемисфера, при што пациентот има контралатерална, значи десна страна слабост во раката и ногата и пореметување на говорот, меѓутоа бидејќи се среќава и кај травматски повреди на главата, а знаеме дека сообраќајните несреќи се исто чести дел од нашето секојдневие, при тумори на мозокот, дегенеративни болести на мозокот, така да може да кажеме дека е релативно честа состојба на која за жал не се придава доволно внимание. Така е. Ристе, како може да се разликува афазијата од другите нарушувања на говорот и јазикот, бидејќи професорот ги спомена причините и не е, како што рече, не е трајно губење на говорот? Како што кажа и професорот, значи тоа уствари афазијата е состојба која што е стекната, не е вродена, не е од самото раѓање, туку во текот на животот настанува тоа, значи најчесто се мозочните удари, но и нели други повреди на самиот мозок. И постојат диагностички тестови кои што помагаат во диагностицирањето на самата степенот, видот, па и понатаму и рехабилитацијскиот третман рехабилитацијскиот план и третман се одвива врз основа на тие тестови, па разликата помеѓу другите говорни состојби афазијата генерално тоа, значи што таа е стекната, а не е вродена. Кои се симптомите, најчестите симптоми на кои треба да им се обрне внимание, професоре, дека може би станува збор за афазија? Околината и на пациентот и најблиските, на што треба да внимаваат? Како би ја препознале? Овие посебно кај мозочните удари, пореметувањето на говорот се случуваат многу нагло. Пациент кој досега зборел, наеднаш почнува побавно да зборува, потешко да ги изговара зборовите, да не одговара адекватно на прашањата кои му се поставуваат, и тука веднаш може да се постои сомнение дека се работи за пореметување на говорот. Ние скоро, пошто сите пратиме телевизија, медиум, имаше прилика еден српски министер кој гостуваше во една телевизија и кој фактички во гостувањето доби мозочен удар и тој зборејќи наеднаш се закочи, почна да пресна да зборува нешто побавно, неповрзано и на крај водителите тоа веднаш го приметија и го тргна за да му се укаже помош. Така да пациент кој досега... Тоа се типични реакции при такви ситуации? Реакции, да.
пациентот значи на некој начин се губи, престанува да зборува или зборува неповрзано или повторува све една иста реченица и тука веќе околината мора да се сомнева дека нешто се случува што овој пациент нели веќе има му се јавило ова пореметување. Така. Ристе, дали сите луѓе со афазија го губат говорот или може би да имаат различни комбинации на симптоми, да кажуваат некој збор или неповрзана реченица или воопшто па и да не зборуваат? Афазијата, ствари дефиницијата е тоа, губење на говорот. Но, пак ќе кажам, значи има различни степени на афазијата, различни типови на афазија, значи не мора да значи ке некој е сочуван говорот до тој степен, но не може да склопи една долга убава реченица, туку е кратка на неколку зборови сведена. Други ги има комплетно што им е изгубен говорот, че комплетно губење на говорот. Има сега зависи каде е локализиран повредата, можешта повреда, има луѓе кои што го разбираат говорот, но не може да кажат, и од друга страна па има луѓе кои што зборуваат, вака нормално зборуваат, но не се свесни дека грешат. Например, ако го прашаме како се викаш, тој ќе ти каже надвор времето е убаво. Смета дека го кажал, но процесот е обработката, тука е настанато и обработката на самите информации не е добра. Фактички нечува мисле дека он смета дека убаво ти одговорил, но е сосем друго надвор од темата е. Така да има ваквото голема е областа и од логопедска страна гледано и добра диагностика и така е добар рехабилитацијски процес. Може има и резултати кои што се добивале одлични. Так, ќе проговориме околу третманот. Професоре, во однос на манифестацијата, какви видови медицински класификации постојат на афазиите? Па тоа зависи од местото во мозокот каде е оштетувањето, бидејќи има повеќе центри во мозокот кои може да бидат зафатени. Најчесто при мозочен удар, меѓутоа и при други повреди се зафаќа предниот фронтален лобус, каде е брокиниот центар за говор и при повреда на брокиниот центар се јавува така наречена моторна афазија. Значи афазија значи комплетно да не може да зборува, а дисфазија потешко да зборува, меѓутоа тоа е тежното, испрекинато, бавно, така да најчесто е моторната афазија или дисфазија при оштетување на предниот дел на мозокот, понатаму при оштетување на темпоралниот лобус настанува така наречената сензорна афазија, што спомна колегата, значи пациентот не слуша, комуницира, меѓутоа не го разбира нашиот говор, како да му зборуваме на некој тук јазик, и затоа при такви едноставни прашања тој одговара сосема нешто неповрзано, што тој смета дека најчесто ние друго ги прашуваме, а тие си го кажуваат своето име или кажуваат години, се обидуваат да комуницираат, меѓутоа тоа тешко им оди. Ако ние му кажеме дали ова шише, тој точно ќе одговори. Така да номиналната афазија е многу важна да се открие, бидејќи таа еден од првите симптоми на деменцијата, понатаму може да се развие во хронична прогресивна афазија, како што е случајот нели со познатиот глумец Брус Вилис, кај кој први беше диагностирана прогресивна афазија, за на крај да се диагностира еден посебен тип на деменција. И најтешкиот облик на афазија кога мозочниот удар или туморот е толку голем што ги зафаќа сите центри и пациентот има комплетна афазија. Значи ниту може да збори, ниту може да го разбира тугиот говор и со него комплетно комуникацијата е изгубена. Така е. Да ги слушнеме прашањата и од нашите гледачи, ќе продолжиме околу диагностиката и третманот. Почитувани во програма сте, повелете. Добар ден. Добар ден. Во програма сте, повелете, ве слушам. Поздрав за докторот. Така, доктор, да ви кажем јас. 2023 година има удар, 24-тот мозочен удар, 24-та опериција подана клизма, август месец. После декември 24-та па удар и од тоди го губам говорот. Гроз некогаш може да зборува, ама не е тоа. И без на логопед, и сега со тие верзија, сега е што правам убавам малвет, зборувам, само да ви покажам што ми се дешава кога ги правам верзија. Вам се седра.
Битте со ги папавам логопедски. Вата сум више скоро 1 година. Така. Од шо е во ваканата танато, не знам. Предпоставувам прашањето е дали ќе се подобри состојбата и има ли начин или можност или лек после ова ќе добиете совет и одговор и препораки за вашата состојба. Секој е добро, господје. Еве имавме можност да слушнеме и типичен пример за афазија. За колегата, мислам, за тестовите, за вежбите. Втори дел од прашањето, како што сватив, е уствари од логопедскиот дел. Така, вежбите ги за вежбите, да. Значи вака, пошто е комплексна, има комплексна диагноза е афазијата, значи и самата рехабилитација и како е многу долготрајна. Да, значи, не може преку ноќе да се очекуваат резултати. Ние што викавме, лесно е ако имаме апче, па дај го, па за 10 дена ќе помини сето. Не, тоа бара работа и со самиот пациент, и тоа понекогаш изгледа долго, но за нас година дена и не е така долг период во третманот, логопедскиот третман на самата афазија. Значи да, треба да имаме веќе некои резултати. Значи обично даваме време од некои си 3 месеци активен логопедски третман, каде што ако имаме позитивни резултати, се фаќаме на тие резултати и одиме понатаму со вежбањето. Но кај нас логопедските третмани знаат многу долго да траат. Значи, сакам да кажам, знаат да траат и по 2-3 години сигурно. Трпение, па некогаш и повеќе. Но треба трпение, упорност и редовно да се оди на логопед, да се слушат препораките од самиот логопед, што и дава и тие да се применуваат и во домашни услови. Значи пак ќе речам, малце долготраен логопедот, знам дека сите сме со нетрпение очекуваме ајде кога ќе биде, но малце треба да му оставиме на организмот време за да При вакви случаеви, ако доколку се следат препораките и се прават редовни контроли, но и се добиваат соодветни препораки во однос на временската дистанца, постои ли можност за враќање на говорот? Секој е индивидуален пациент. Така. Значи ке некој не скроз сите функции да речеме скроз, ама за да можеме да функционираме нормално во општеството и како. Пак ќе речам, значи, иако некој знаеме со колегите да си речеме истиот пациент, не. Значи, секој пациент е приказан за себе. Некој побрзо им оди, ке некој побавно, но целата не е на крај тоа. Фактички пациентот да може да се функционира најнормално во текот на животот, да се комуницира со луѓето, да функционира за основните потреби. Да. Така е. Доколку имаме и следен гледач, почитувани во програма, сте повелете. Ало. Добар ден, ве слушаме. Ало. Ве слушаме, господјо, во програма Ало. сте. Ве слушаме. Добар ден. Добар ден, повелете. Добар ден. Добар ден. Добар ден. Ако поздравувам докторот, а и вас, и ме интересира нешто, затоа што рацете, двете раце ми се како пате, отрнати, а во десната рака не можам да задржам ништо, се ми паѓа, не можам еден кромиц да го изјубам. Мани това, него и се занесувам. Така. Се занесувам, одам со бастум, се занесувам за да паднам. Веќе колку пути сум паднала, не знам. И се занесувам за да паднам. Да ми каже докторот што треба. Јас асистента пијам и акононил пијам. Наверојатно сте биле на лекар, имате некоја дијагноза? Затоа што и докторот го познавам Барбов, да. Оти често пати лежев на клиника. Так. И лежев на клиника и барам значи година дена нон-стоп на општата лекарка и кажувам дека имам вртоглавица, дека
наеднаш паѓам. Так. Наеднаш паѓам. Да, ќе добиете совети и препораки од професор Барбов за вашата состојба и што да превземете. Секој добро, господјо. Овде станува збор за друга дијагноза, меѓутоа да ја насочиме гледачката. Гледачката не спомна дали имала мозочен удар или ова резултат на некое друго заболување, бидејќи спомна дека има слабост во двете раце. Така, да. И во исто време еден вертигинозен синдром, вртоглавици, што сепак упатува на некоја патологија на мозокот, веројатно Невропатија некој. па не баш невропатија, да кажеме ошетување на вратната кичма може да доведе до слабост и неспретност во рацете, меѓутоа тука погоре веќе малиот мозок, каде што е центарот за рамнотежа, и може да се работи за некое дегенеративно заболување кои ги зафаќа и моторните патишта и центрите за рамнотежа. Пациентката била на клиника, бидејќи дали аклонил, веројатно има и некои неволни движења, така да тоа е една покомплексна состојба и треба со редовни контроли, меѓутоа ко прво етиологијата да се види што е причината за овие симптоми што таа ги има. Така е. Доколку имаме и следен гледач, почитувани во програма сте, повелете. Ало? Добар ден, ве слушаме. Добар ден. Во програма сте. Мојата болест започна во 2017 година. Так. Одеднаш почна нозете едно 4-5 пати да ми се нишаат и паднав. Скршив нога. И јас тогаш во истиот момент кога ногата сум скршила сум преживеала и мозочен удар. Седев едно можда 4-5 сати, не можев да станам од местото кај што бев падната. Потоа доживеав и сршев удар. Ми направија коронографија, ми ставија стент на десното, на левата каротида и 2 стента у срцето. Меморијата ми се избриша начисто. Не памтев, значи, ништо што кроз животот ми се случувало. Додека лежев во болница, добив позив од братот од Канада. Јас тоа ништо не го знам, не го памтам, тоа после ми го кажуваат. Денеска јас сум со лекарства на 30 таблети ги пијам. Почна да ми се нишат рацете, да се тресам. Почнав да пијам сега едно 8 месеци до 10 да има. Мирапексин, да. Осеќам малце подобрување од тие таблети. Баш пациентка сум тамо на клиниката, често доаѓам. Тоа сакав да ве прашам, да. Да, често сум кај докторка. Добро, не е битно, не е важно да не именуваме имиња. Да, конкретно прашање дали имате за професорот? Моето прашање е, другата каротида ми е 70%, десната, левата значи имам стент, другата ми е 70% запушена. Бев наново на клиника на кардиологија. Кардиологија, да. Не можеа никако да дојдат до каротидата. Ми змачија од сапањето од 8 сатот до 2 сатот. Маки боси сум видела и на крај сака преку ногата им викам, ве молам докторе, ако покушате преку нога, пубо да му биете тука, не го викам да покушате више. И така после на компјутерско снимање бе, толку е исто запушена, али јас пак не се осеќам добро. Така. Се занесува. Да, вие разбравме, маката ги објаснивте симптомите во интерес на времето, ќе добиете и кратка препорака од професор Барбов, бидејќи ова е мултидисциплинарна состојба. Пациентката доживела вистина непријатна ситуација, добила мозочен удар, во исто време добила и срцев удар, тоа не е чудно бидејќи се работи за хиперкоагулабилност на крвта, така да во исто време, каде што имало штетени крвни садови и во мозокот и во срцето, морало да се интервенира.
Во кардиологијата значи може да се стави стент, може да се стави стент на каротидни артерии, меѓутоа за мозочното оштетување нема така ефикасна терапија. Според нејзините симптоми, таа веројатно како последица на ударот почна да развива васкуларна деменција, бидејќи спомна дека има заборавање, меѓутоа почна да развива симптоми на паркинсонизам, затоа и го пие лекот мирапексин што го спомна. Така да тука се работи за една покомплексна состојба со компликации од мозочен удар и сите тие треба се лекуват. Во однос на каротидата едната е решена, другата е 70%. Опишно препораките се над 80% кога има оклузија да се интервенира, меѓутоа бидејќи нејзината едната артерија веќе е проодна и има преку вертебралките циркулација, кај пациент со такви нели други коморбидитети можеби треба малце да се направи еден конзилиум дали таа артерија треба да се третира или треба така да остане. Да се вратиме на денешната тема афазија, односно губиток или пореметување на јазичните функции. Ристе, може ли и како афазијата влие врз способноста на читање и пишување или само е засегнат говорот? И како. Значи, и како се засегнати и пишувањето и читањето. И заради тоа, кога се почнува со рехабилитацијски третман, најпрво мораме да го средиме говорот, најпрво работиме на говорот, а тек после тоа имаме вежби каде што се и за читање, за пишување, но секако дека е засегнато и читањето и пишувањето. Значи, али првично главната ваква ни е говор, поради тоа што да го способиме, пак е повторно го способиме пациентот за нормално функционирање, па после додатно и пишувањето и читањето. Така. Професоре, како се диагностицира афазијата кога ќе дојдат кај невролог пациентите со симптоми или со сомневање, или веќе вие кога ќе ги имате хоспитализирано од претходно поради мозочен удар или некоја траума, како медицински докажувате дека навистина афазија? Значи, афазијата е симптом кој ние диагностицираме, односно веднаш, нели, било кој пациент кој ќе дојде првин, треба се зема анамнеза, да се разговара со пациентот за неговата болест. Така. Пациенти кои имат афазија, некои со полесна дисфазија, да кажеме, може да комуницираат или може да кажат, меѓутоа ако имат потешка моторна или веќе сензорна дисфазија, тука податоците мора да ги добиеме од фамилијата, односно тие што биле присутни на настанот. Да објаснат сликовите. Да, во неврологијата има едно правило, се вели мозокот е време, односно колку побрзо се интервенира, толку мозокот повеќе ќе биде зачуван и затоа кај тромботични исхемични мозочни удари пациентот мора што побрзо да се донесе за да може да се направи евентуално интервенска тромболиза или механичка тромбектомија, се со цел значи големината на инфарктот да се намали, а и со тоа симптомите од него. Значи се лекува основната болест, а не се лекува афазијата. Ако е тумор на мозокот треба да се оперира, ако е повреда да се среди краниоцеребралната повреда и тука секако побрзото диагностирање на основната болест ќе доведе и побрзо подобрување на, односно лекување на самата афазија. Така. Во однос на логопедскиот аспект, сте споменавте некои тестови, меѓутоа кои методи најчесто ги користите, еве сликовито да објасниме на гледачите за проценка на говорот и јазикот кај еден пациент веќе диагностициран? Постои унифициране, тој е бостонски тест за диагноза на афазијата, кој што се користи, но како што кажа и професорот, значи директната комуникација со самиот пациент, добрата анамнеза, взимање на добрата анамнеза од пациентот, а и од придружбата негова, од најчесто е најтесната фамилија, се и текако многу клучни, че таа анамнеза е многу клучна, многу ни спасува на време за правење на тој логопедски план и програма. Така. Взимањето на добра анамнеза од самиот пациент и паралелно користејќи и овој тест што го кажав. Че тој е показател во кој правец во кој правец се тера, но комуникација, пак ќе речам, афазијата е карактеристична тоа што секој пациент се приказна за себе. Ако и добро земената анамнеза, пола од работата е веќе завршена. Така.
Професоре, во кој случај применувате дополнителни диагностички процедури покрај разговорот и анамнезата? Мислам на компјутер, магнет, скен на мозокот и останати Мора да диагностики. се открие основната причина за заболувањето. Најчесто, бидејќи се овие акутни заболувања, посебно мозочните удари, тука прво се прави компјутерска томографија на мозокот. Доколку е карварење, тоа веднаш ќе се види дека причина е карварењето, доколку компјутерот е уреден, најверојатно се работи за исхемичен и тромботичен процес и тука е тој тераписки прозорец да се интервенира со тромболиза или тромбектомија. Меѓутоа, понекој пат, ако се посомневаме за други видови, например субарахноидално карварење, треба се направи и ангиографија, снимање на крвните садови, понекој пат и магнетска резонанца, хитно да се направи, исто така да се види состојбата на мозокот, бидејќи некој пат важно е делот кој што е зафатен со исхемијата, меѓутоа околниот дел пенумбрата, каде што може со тераписки да се интервенира, така да тие се најчестите испитувања кои ги правиме и доплер на каротиди, меѓутоа тоа во покасната фаза, тоа што го спомна и гледачката, нели, да се види каква е циркулацијата, исто така дали има ревматозни промени, бидејќи тие често се извор на емболии, од каде нели емболиите одат во мозокот и предизвикуваат мозочен удар, така да тие две методи обично ни се доволни за да направиме дијагноза на основната болест и понатаму нели да ја лекуваме и афазијата. Така е. Да ги слушнеме и следните гледачи, почитувани во програма сте, повелете. Добар ден. Добар ден, во програма сте, ве слушаме, повелете. Ало? Ве слушаме, повелете. Ало, добар ден. Добар ден. Сакам да прашам докторот. Сопругот има 79 години. И Колку не бе пред разбрав? месец два скоро доби како транзитерен удар, говореше докторката. Значи му се фати малку зборувањето, ама многу кратко, за 5 минути 10 се пушти. Така. Како? Дали сега има проблеми? Сега нема. Беше неснимена глава, ЕКГ, колта носеше, све беше во ред, све. И во докторката се му даде аспирин стотка да пие на сабајле. И не му рече дека нема ништо, да подржи како да се, он точак вози на ке иде све то. Ме интересира дали транзитиот удар пролазен, да се очекува втор исто како ще да потежок удар или па не. Так. Сакам тоа да ми каже докторот. Да, ќе ви каже, ќе ви даде конкретен одговор. Ви благодарам за јавањето, секое добро и вам и на вашиот сопруг. Транзиторната мозочна атака или тија е состојба кога симптомите се повлекуваат за неколку часа и обично треба тоа да оди со уредна снимка на овие компјутерска томографија или магнетска резонанца. Да, рече дека е направен. Меѓутоа тоа е предупредување дека нешто се случува, како што ангина пектори се предупредување дека крвните садови на срцето не се добри и транзиторната исхемична атака е опомена дека може да се случи понатаму мозочен удар, односно дека крвните садови веќе се оштетени и тука се презема оваа секундарна превенција од мозочен удар, нели да се регулираат факторите на ризик, хипертензијата, покачен крвен притисок, шекерот, холестеролот, понатаму лошите навики, пушење, пиење алкохол. Да се смени едноставно стилот и начинот на живот. На живење и овие ризик фактори, нели, бидејќи со лекови може да се контролираат и на тој начин пациентите кои се на тој начин третирани со секундарна превенција, ризикот од повторен удар е многу помал. Така е. Ќе вклучиме уште еден гледач, почитувани во програма сте, повелете. Добар ден. Дали имаме гледач на линија? Режија, дали имаме гледачи? Ало? Добар ден. Добар ден. Во програма сте, ве слушаме, повелете. Ќе ви ми слушате? Да, вие сте наред, повелете, во програма сте. Добар ден. Добар ден. Ние сме ли се јавува некоја друга? Не, вие сама се слушате поради телевизорот, продолжете, поставете го прашањето, во програма сте. Ќе ви ставувам едно прашање до кај докторот. Со двата доктора сакам да ги прашам.
Да, меѓутоа намалете го телевизорот и продолжете со прашањето затоа што не може да се разбереме вака, ќе изгубиме многу време, немаме простор за останатите гледачи. Продолжете со прашањето. Ало, добар ден, дали сум ја во програмата? Вие сте во програмата, господјо, конкретно прашањето ве молам. Режија, доколку имаме и следна линија? Да. Секогаш имаме вакви технички проблеми, еве, почитувани, ќе ви се обратам уште еднаш, доколку сакате да поставите конкретно прашање, ве замолувам, исклучете го од ТВ приемникот или намалете го гласот додека сте на линија, за да може подобро да комуницираме, да не губиме вака време и да оставиме простор на останатите гледачи, бидејќи секогаш има неколку секунди доснење и се повторуваме повторно. Професоре, дали афазијата може целосно да се излечи? Тоа зависи од големината на мозочниот удар или од други болести што нели може да предизвикат афазија. Многу често пациентите, да кажеме, во клиничката слика може да доминира парализа на раката и ногата, а говорат да е од полесно оштетен, или па пациентот може да има и само пореметување на говорот, дисфазија, да. И кај помалите мозочни удари тие комплетно може да се рехабилитираат, нели, и да се вратат нивото на говорот што го имале пред мозочниот удар. Краниоцеребралните повреди исто така ако се решат хируршки добро, туморите ако се бенигни, нели, кои притискат на тие центри, ако се оперираат, говорот може комплетно да се врати. За жал, кај дегенеративните болести, како што е Паркинсоновата болест, Алцхаймеровата болест, кај мултипла склероза исто имаме пореметување на говорот. Тие се болести кои се хронични, не се излечливи, така да тука пореметување на говорот може само да прогресира и со терапија, нели, да се постигне некое ниво каде што би се одржувала состојбата, меѓутоа не и да би се подобрила. Така. Ристе, бидејќи професорот спомена дека секогаш прво приоритет се дава на посериозната состојба при третманот, меѓутоа колкаво значење има раната интервенција во однос на афазијата и брзото посетување на логопед и сите тие тестови и вежби кои се необходни за почетна рехабилитација, така да се изразам, на враќање на говорот. И како е важно, но како што кажа професорот, че најпрво мораме причинителот на самата состојба да го средиме и после тоа веќе да се работи на говорот. Затоа логопедите, ние како логопед центарот заедно со клиника сме во тесни комуникации, во координација, поради тоа што ние логопедите се додека не добиеме зелено светло од невролозите, дека може да се почне со третман, логопедски третман на лицата со афазија, не ни почнуваме. Но, пак е повторно, тоа е точно дека раното почнување, што порано почнување со рехабилитацијскиот третман и како ќе даде подобри резултати неголи одлагањето. Ама уште еднаш ќе се повторам дека се додека не добиеме потврда од невролог дека може со пациент да се почне со логопедски третман, не почнуваме. Рековте дека навистина долго има котрапен процес третманот. Каква е улогата на семејството, еве конкретно на пациентот во однос на помош и поддршка при самиот процес на рехабилитација? Бидејќи знаеме сите дека на логопед или кај невролог терминот е тој 15 на 20 минути или можеби половина час. Колку трајат обично вежбите кај вас за вакви случаи? Обично логопедскиот третман точно трај пола час. Зависи од пациент до пациент, 2 пати до 3 пати неделно, што е мало време ако видиме дека остатокот од денот и остатокот на неделата се со своите најблиски. Значи, како поддршката од најблиското, најтесното семејство и како е многу важна. Ние на почетокот дури и работиме и со семејствата, заедно со пациентот со афазија, заедно и со нивните семејства, за да ги обучуваме што како, поради тоа што знаете како, значи пациентот, посебно оние кои што се свесни, кои што имаат моторна афазија, кои што се свесни за околината, кои што го разбираат говорот, они се свесни за својот проблем. И тоа им ствара уште плюс дополнителна нервоза, плюс дополнително знаат и да се повлечат во себе. Веќе од мене ништо не бидува, да се асоциализираат. Да се асоциализираат, психолошки многу да паднат и тука многу главна улога има самото семејство. Посебно оние што му се во најблискиот круг на обкружување кои што
кои што се секојдневно со самиот пациент. И заради тоа ние исто како логопеди, значи првите неколку часа се и со самата фамилија, че ги обучуваме што како треба. После тоа и после крајот на секоја вежби, значи не само на пациентот што му се дават насоки дома што треба да се прави, туку и на самата фамилија да знаат до каде сме, што треба, како треба, за да се осети самиот пациент дека е потребен, дека е важност, дека е он личност, на која што еве сите се трудиме околу него, не е оставен сам на цедило, па ако успееме, ако не. Чи не, и како многу важна е поддршката од најблиските. Од најблиските. Професор Барбов, Ристе го спомена психосоцијалниот аспект. Кои се останатите предизвици со кои се соочуваат не само пациентите со афазија, туку еве и нивните најблиски, семејството и обкружувањето? Па, предизвиците се големи, бидејќи комуникацијата е многу важна помеѓу самиот пациент и семејството, најчесто бидејќи се работи за сериозни заболувања, меѓутоа кога ќе се подобри и во комуникација со останатите луѓе, ние знаеме дека еве се една споредба, слепите луѓе тие комуницираат, зборат и тие многу повеќе се дружат отколку лицата со афазија, бидејќи како што спомна колегата, тие се изолираат, не можат да зборат, ретко излегуваат надвор со пријатели да се видат. Така да навистина овие луѓе мора што повеќе да им се помогне и побрзо, за да може таа комуникација, бидејќи навистина е голем проблем во нивното секојдневно функционирање и квалитетот на нивниот живот е доста намален. Така. Бидејќи тргнавме со професорот, ќе завршиме со вас, Ристе. Ваш совет или препораки и за членовите на семејството, но и за пациентите со афазија, кои се најважните чекори што треба да се преземат за подобрување на состојбата и општ совет за крај до целата популација, до сите гледачи? Најважно е, како прв совет што би го дал, е тоа што професорот на почетокот ги спомна симптомите. Тоа е најважно да се забележи. Моментот кога ќе се забележи, да се реагира како што кажа професорот. Колку повеќе се одолговлекува, толку повеќе губиме скапоцено време во самиот мозок. А од страна веќе кога ќе дојдеме кај вежбите, кај логопедскиот рехабилитацијски третман, слушајте го својот логопед. Значи, он најдобро знае и најдобро ве советува што како. Бидете му поддршка на вашиот близок кој што страда со афазија, бидејќи ниту вас, ниту и него му е лесно. Значи, тоа е комплексна, како што кажа професорот, комплексна состојба, значи не е лесно на никого, но паралелно заедно, за тоа ја викаме заедничка битка, заедно фамилијата, пациентот и логопедот. Така е. И тука се невролозите секако за стручна поддршка и препорака. Ви благодарам и на двајцата за одвоеното време за гостувањето, а пред се за советите и искуството кои го споделивте со нашите гледачи. Ви очекувам да бидете повторно дел од Добриот доктор. Се надевам повторно ќе дојдеме. За крај чисто да ги спомнам издруженијето Hope, нели, кој многу работи на подигнување на свесноста за такви граѓански здруженија и иницијативи. Тука е неговата колешка Станислава Антевска исто. Кој, како да кажам, пионер. Мето многу години работи на оваа тематика, исто член на здруженијето Hope. Така да... Еве, сите граѓани кои имаат мака преку здруженијето може исто така да се обратат до соодветна стручна помош или препорака каде да се обратат за помош едноставно за третман. Кога знаеш дека не си сам, по-лесно се решаваат проблемите, кога знаеш дека не си единствен и не си сам. Така е. Тоа е најважно, убава порака за крај. Почитувани вам, ви благодарам за вниманието со кое не следевте. Ве поканувам да бидете повторно со нас и утре во истиот термин. Во меѓувреме останете со програмата на Сител, имајте убав ден и грижете се за вашето здравје. Пријатно!